Почитуван господине Сугаревски, доколку само 20 земјоделци биле присутни на протестот организиран од Сојузот на Здружение на тутунопроизводители, Здружение на тутунари од Прилеп, Крушево и Кривогаштани, како што вие рековте на вашата вчерашна пресконференција, тоа е потврда дека субвенциите оделе на вистинско место кај сите земјоделци. Од изјавата на господинот Данчо Милески, инаку ваш сопартиец, слушнавте дека се поканети сите оние што се засегнати од вашето гласање против на Законот за земјоделство и рурален развој. Вие и вашите сопартици со ова ги казнивте земјоделците и нивните семејства. Господине Сугарески, ако се само 20 луѓе во Прилепскиот регион засегнати од ваквиот ваш начин на гласање, добро би било да им излезете во пресрет, да им ги доплатите субвенциите, за да можат да функционираат до моментот кога ќе гласате за. Ние од ВМРО-ДПМНЕ сме коректни и чесни и нема да ја покажеме во јавност сликата на ваш член, кој за време на протестот со погрдни зборови ги заплашуваше и им се закануваше на земјоделците. Господине Сугарески, денес повторно влегува во процедура во Собранието на Република Македонија Законот за земјоделство и рурален развој. Ве повикуваме овој пат да не ја повторите истата грешка и заедно со пратениците на ВМРО-ДПМНЕ да го поддржите овој закон за доброто на сите земјоделци во нашиот регион и нашата држава. И конечно, очекуваме по ова прашање својот став да го искажете како општинска организација на СДСМ во Прилеп, заедно со Хари Локвенец, ако сѐ уште е ваш кандидат.